Еве ги оние што дојдоа кај Давид во Сиклак, додека уште се криеше од Саул, синот Кисов, и кои беа меѓу јунаците помагачи во бојот, умеја да ракуваат со лакот и со десницата и со левицата, и знаеа да се служат со камења и со стрели, од Сауловите браќа Вениаминовците, началникот Ахиезер и Јоас, синови на Гаваецот Семај, па Езил и Фелет, синови Азмаветови, и Верах, и Јуј, Анатотец, Гаваонец Исмај, јунак меѓу 30 мината и на 30 мината Ереми, Јазаил, Јоанан и Јозават, Гедиротец, Елузај, Еримот, Вали, Семари и Сефати, Аруфец, Елкана, Еси, Азареил, Јоезер и Јасовеам, Кореовци, Јоил и Зевади, синови на Јероам, Гедорец. Некои гадовци преминаа кон Давид во тврдината во пустината, храбри јунаци, војни вешти на бој, вооружени со штит и со копије, лицата им беа како лавски, а беа брзи како срни по горите. Началникот Есер, втор Овади, трет Елијав, четврти Мисман, пети Ереми, шести Атај, седми Елил, осми Јоанан, девети Елзавел, десети Ереми, единаести Мохванај. Тоа беа воени старешини од гадовите синови, најмалиот над стотина, а најголемиот над илјада. Тоа се оние кои во првиот месец преминаа преку Јордан, кога се разлија преку сите своји брегови, и кои ги растераа сите жители од длабоките долини на исток и на запад. Дојдоа и од Вениаминовите и од јудините синови кај Давид во тврдината. Давид излезе пред нив и откако проговори им рече: «Ако доаѓате со мир кај мене за да ми помогнете, моето срце ќе се соедини со вашето. Ако дојдовте за да ме предадете на моите непријатели, Бог на нашите татковци нека види и нека суди, зашто нема неправда врз моите раце». Тогаш духот го фати Амасај, началникот на 30 мината, и тој рече: «Тебе, Давиде, со тебе, Јесеев сине, мир, мир со тебе, мир со оној кој ти помага, зашто твој помошник е твојот Бог». Така Давид ги прими и ги постави меѓу војводите над четите. Некои од Манасиевите синови преминаа кај Давид кога одеше со филистејците во бој против Саула, но не им помогна, зашто филистејските кнезови, откако размислија добро, го отпуштија, верејки би можел да премине кај својот господар Саул, а тоа ќе не чини главите. И така, кога се враќаше во Сиклак, преминаа кај него од Манасиевото племе Адна, Јозават, Едијаил, Михаил, Јозават, Елиуј и Салтај, главатари илјадници во Манасиевото племе. Тие му помагаа на Давид против разбойничките чети, зашто сите беа храбри јунаци, та станаа заповедници во неговата војска. Навистина, од ден на ден доаѓаа кај Давид за да му помагаат, се додека неговата војска не стана огромна како Божја војска. Еве го бројот на луѓето вооружени за војна, кои дојдоа кај Давид во Хеврон за да го пренесат на него Сауловото царство. Според господовата повелба, јудини синови кои носеа штит и копје, 6800 вооружени за војна. Од Симеоновите синови храбри јунаци за војна 7100, од Левиевите синови 4600. Така и Јодај, главатар на Ароновите потомци, и со него 3700, и младиот Садок, храбар јунак, и од неговиот род 22 кнеза, а од Вениаминовите синови, од Сауловите браќа 3000, зашто до тогаш најголемиот дел уште му остана верен на Сауловиот дом. Ефремови синови 20800, се храбри јунаци, луѓе на глас во своите семејства. Од половината Манасиево племе 18000, спомнати по име за да дојдат да го зацарат Давид. Од Исахаровите синови кои умеја да го разберат своето време и да сознаат што треба да направи Израел, 200 нивни главатари, сите нивни браќа им беа подложени. Од Заволуновите синови, способни за војна и вооружени за бој со секакво бојно оружје, 50000, кои со смело срце се подредија во бојни редови. Од Нефтаримовото племе 1000 кнесови и со нив 37000 луѓе со штитови и со копија. Од Дановото племе 28600 вооружени за бој, а од Асировото племе 40000 способни за војска и за бој опремени. Од оние отаде Јордан, од Рувимовото, од Гадовото и од половината Манасиево племе 120000 луѓе со секакво воено оружје. Сите тие војници, подредени во бојни редови, дојдоа со чесно срце во Хеврон за да го зацарат Давид над сиот Израел. И сите други израелци беа еднодушни за да го постават Давид за цар. Поминаа 3 дни со Давид, јадејки и пиејки, браќата подготвија се за нив.
Нивните најблиски соседи, се до Исакар, Забулон и Нефталим, донесуваа храна на ослиците, на камелите и на мазгите, а соволовите јадења, брашно, смоквени, низаници, суво грозије, вино, масло, крупен и ситен добиток, изобилно, зашто беше веселба во Израел.